Брзо формирање нова влада посветена на спроведување на реформите, почитување на изборните резултати, имплементација на договорот од Пржино и воздржување од разгорување меѓу етнички тензии се главните пораки кои еврокомесарот Јоханес Хан и тројцата европратеници Иво Вајгал, Едвард Кукан и Кнут Флекенштајн им ги упатиле на политичките лидери на средбите во Скопје. Во заедничкото сообштение на Хан и тројката европарламентарци, објавено по разговорите со лидерите на ВМРО-ДПМН Никола Груевски, на СДСМ Зоран Заев, на Дуи Али Ахмети, на БИСА Билал Касами и на Алијансата на Албанците Зијадин Сила, се наведува дека било повторено многу јасно од и сите политички лидери, вклучувајќи го и председателот, мора да ги почитуваат резултатите од последните избори и дека во една демократија секој мора да го признае парламентарното мнозинство. Се договоривме дека процесите мора да бидат убрзани. Секој ден изгубен за Македонија е изгубен за сите граѓани и за европските перспективи на Република Македонија. Секако, убрзувањето на процесите не значи дека треба да престанеме да бидеме внимателни за сите овие провокации што се случуваат од другата страна, но едно јасно, мора да побрзаме. Ние остануваме на нашето внимателно насочување на демократските процеси во државата. Веќе е презентирана програмата на идната влада и очекуваме да овој процес заврши овде. Не сме излезени од кризата, продолжува истата криза, добива повеќе замав за жал и мислам дека заедно се согласивме дека единствена можност за да се излезе од оваа криза е институционалниот пат, а не патот на институциите. Мислам дека дебата на ова општество и треба, ништо е забрането за да се дебатира, да се дискутира и заеднички да донесеме одлуки за иднината на сите граѓани тука во Република Македонија. Отворено разговаравме и за можните ризици кои би биле последица доколку некој се обидува одредени национални теми или прашања во оваа држава да ги решава со сила наместо со аргументи. Без разлика дали се работи за меѓуетнички теми или без разлика дали се работи за меѓусоседски прашања и теми. Затоа сакам да истакнам дека ВМРО-ДПМН уште еднаш ја искористи оваа прилика и средба аргументирано да им предложи на нашите партнери од Европската Унија дека има две реални и можни излезни решенија од оваа ситуација. Првото можно решение е господинот Заев, доколку сака да формира влада, истата да не биде програмски уценувана со платформи од туѓи држави, јавно да се откаже и да ги отфрли туѓите платформи и во тој случај ќе може со една малцинска влада да се посвети на проекти кои што граѓаните ги гласале на изборите. Иако СДСМ ги изгуби изборите, сепак дел од граѓаните гласале за тие проекти. И второто можно решение е организирање на заеднички парламентарни и локални избори кои што би се случиле во следните неколку месеци. Хан и тројката европратеници, како што е посочено, ги повикуваат сите да се воздржат од какви било активности и изјави кои можат да разгорат меѓуетнички тензии или да ги подкопаат добрососедските односи. Јоханес Хан, Иво Вајгал, Едвард Кукан и Кнут Флекенштајн очекуваат во наредните денови да видат сериозно и одговорно државништво од страна на релевантните институции за да се овозможи брзо формирање на нова цврста коалиција. Според нив, тоа е единствениот начин за враќање на земјата на патот кон Европската Унија, што граѓаните го посакуваат и заслужуваат.